Неизвестноста околу тоа дали ќе има ребаланс или не заврши. Првиот човек на финансии застана во одбрана на измените за прекројување на државната каса на воведниот ден од расправата на комисијата за финансирање буџет. Најголемата прашина се крена околу прашањето за недомакинското работење на локалната самоуправа. Ќе се крати од парите за гасоводот на водно, клинички и другите големи капитални проекти за да им се помогне на општините да се раздолжат, но и да се закрпат дупките во пиом и фондот за здравствено Опозицијата истакна дека овој ребаланс е нереален. Бараат конкретни анализи како и колку пари кидат во касите на секоја општина одделно. Тевдовски пак истакна дека се работело на решение кој не вклучува ново задолжување на државата. 13.3.2018. Драган Тевдовски, владата ќе земе интервентен кредит од 120 милиони евра за да им помогне на општините. 13.10. Заев најави ребаланс Тевдовски вијали нема потреба. 17.10. го добиваме во собрание преко нојк поминувана влада предлогот за ребаланс на буџетот. Најдовме начин како да го решиме овој проблем кој што со години бил зголемуван, но немало решени. И покрај тоа, и тоа се одлучивме да не биде со задолжување, току да не одиме со задолжување, да не одиме со земање на кредит и паралелно да поставиме механизам кој што ќе спречи таква ситуација во иднината. Падна и реплики и контрареплики за тоа колку реално напреднала економијата во земјава. Пратениците на ВМРО ДПМН е удрија на катастрофалната реализација на капитални инвестиции, падот на градежништвото, растот на јавниот долг. Тевдовски возврати за лошата состојба која била во одделни сектори, виновна е предходната власт. Дали градежништвото во изминатите 10 години памети, намалување на нивната активност односно процентот од 26,5 проценти. Никогаш. Значи, една од движечките компоненти во рамките на растот односно на бруто домашниот производ, заедно со извозот, заедно со вработеността, заедно со сите тие сегменти кои значат раст на економијата, е најниско. Вие го донесовте на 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 тој степен. Растот практично на претходната влада генерално се движел околу 0.05% ако се исклучи вложувањата во одној проект за фасади, жални врби за споменици. Апсолутно, значи мораме тоа тоа да го расчистиме. Следно вие веќе вас вие јасно дека добар дел од забавената активност се должи на огромни проекти кои што ги остави претходната влада, пред се на проектот Кичево Охрид. Вкупно 180 амандмани од ВМРО ДПМН и околу десетин од албанските партии ќе бидат презентирани во наредните 10 работни дена, колку што предвидува Роковникот за оваа расправа. Тевдовски предходно увери дека ќе се испочитува законскиот рок и дека моменталната политичка атмосфера нема да влијае врз донесувањето на ребалансот.